Утрински стихови од Библијата. 25 февруари. Радост во заедницата со својот татко. Зашто Давид вели за него: „Постојано го гледам Господа пред себе. Тој ми е оддесно, за да не се поместам. Затоа се развесели моето срце и се зарадува мојот јазик, а и моето тело ќе почива во надеж.“ Дела 2, 25 и 26. Христос наоѓал утеха и радост во заедницата со својот татко. Тука тој можеше да го растовари своето срце од тагите што го кршеа. Примајќи ја на себе човечката природа, тој чувствувал дека му е потребна сила од таткото. Тој одбрал посебни места за молитва. Тој сакаше да одржува заедница со својот татко во самотијата на планината. Во оваа духовна вежба, неговата света човечка душа беше зајакната за должностите и искушенијата на денот. Нашиот Спасител се поистоветил со нашите потреби и слабости, станувајќи молител, ноќен просител, барајќи од својот татко свежи залихи од сила, за да излезе засилен и освежен, подготвен за должност и искушение. Тој ја проучуваше Божјата реч, а часовите на неговата најголема среќа ги наоѓаше кога можеше да се отстрани од местото на својата работа, за да отиде во полињата, да размислува во тивките долини, да биде во заедница со Бога на планинските падини или меѓу дрвјата во шумата. Честопати, раното утро го осамнувало на некое осамено место во размислување, истражување на списите или во молитва. Со глас на песна, тој и посакуваше добре дојде на утринската светлина. Со песни на благодарност ги развеселуваше своите часови на работа и донесуваше небесна радост на изморените од тешката работа и на обесхрабрените.